на фронтот, а сега со чувство на резигнација се конфронтираат со оние кои во нивно име ги на премиерот Никола Гвилевски, лидер на ВМРО-ДПМНЕ, некако што се очекуваше говор со многу одговорни политички пораки. Во врска со тоа дали ќе има предвремени парламентарни избори, одговорот е не. И за крај, финален до нашите гости, оценка што и како молатам. Наша стратешка цел како партија беше да се бетонира датумот на избори. Кој е пуштен поради стравот од казната и не е пуштен? Ова мала слика за амбиентот во етерот, чие ниво на полуција веќе ниту со гајгер не може да се мери, води до тоа дури и самите тие да ја потврдуваат високата концентрација на радиација која се зрачи. Сите мерни станици кои што се поставени во Скопје покажуваат дека во моментов скопскиот воздух е доста загаден. Нема повлекување! Сите вредности ја надминуваат максимално дозволената граница за неколку пати. Нема потекнување. Сличен е случајот и со останатите градови во Македонија. Нема предавање. Кој е пуштен поради стравот од казната и не е пуштен. И на крајот, барем за оваа саботажа, тој е на повидок.